Штипјанецот Зоран Илиев ја продава статуетката од Макфест со цел да помогне за собирање на парични средства за лекувањето на Леонид Индов. Тој на својот Facebook профил објави дека започнува лицитација за продажба на статуетката и ќе трае до 2 март годинава. Инспириран од Владимир Блажев, што многу пати знаел да биде хуман, решив една од двете мои први награди на нашиот најпрестижен фестивал Макфест во 2017 година да ја ставам на моите профили за лицитација. Макфест е нешто што има посебна тежина во мојата кариера, но со задоволство би ја заменил за помош каква што во моментот е потребна на нашиот Лео. Почетната цена на лицитацијата за наградата е 12.000 денари. Ајде, Македонија, да се споиме секогаш кога сме најпотребни, стоеше на Facebook профилот на Илиев. Ова претставува надоврзување на синџирот на хумани вредности, покрај кочанчанецот Благојчо Ѓоргиев, кој го продаде скутерот за хендикепирани лица во вредност од 30.000 денари, и ДНК, кој ја продадоа својата статуетка добиена на Златна бубамара со вредност од 690.000 денари. Сега Илиев помага за собирање на парични средства за лекување на младиот Лео. Инаку, Леонид во изминатите две недели е на лекување во Виена, но за неговиот третман државата не дава никаква финансиска помош.